Вознесение Христово Спасовде. 40-тиот ден по Воскресението Христово, Христос им се јави на своите ученици и им заповеда да одат по целиот свет и да го проповедаат светото Евангелие на сите луѓе, велејќи им дека кој ќе поверува и ќе се крсти, ќе биде спасен, а кој нема да поверува, ќе биде осуден. За да успеат во таа мисија, Христос им го ветил Светиот Дух Утешител, оти без неговата благодат не би биле спремни да ја извршат доверената мисија. Откако им ја даде таа заповед, ги поведе своите апостоли и Пресветата Богородица на Маслиновата гора, близу до градот Ерусалим, каде што ги подигна рацете и ги благослови, и потоа на очиглед на сите присутни се вознесе на небото. Учениците се радувале на она што го гледале нивните очи. И додека тие со погледот го барале вознесениот Господ, им се јавиле двајца ангели кои им рекле: «Мажи галилејци, зошто стоите и гледате во небото? Овој Исус кој од вас се вознесе на небото, ќе дојде така како што го видовте да оди на небото». Востанувувањето на празникот Вознесение Господово е во длабоката древност. Затоа ни говорат сведоштвата на писмените споменици. Така, уште книгата Апостолски установи, пропишува празникот да се празнува во 40-тиот ден по Воскресението Христово, односно по Пасхата. На овој ден завршува и торжествениот празник со кој се поздравуваме 40 дена од Воскресение до Спасовден, говорејќи си Христос Воскресна. Овој празник спаѓа во редот на подвижни празници и неговото празнување е врзано со датумот на празнување на Великден.